Мала, обична и топла приказна за својот живот со билките. Денес на градскиот пазар во Штип ни раскажа Киро Фимков од Липов Дол. Каков се чај може да се најде на вашата тезга? Па имам од сите травки, имам кантерион, црвен, бел, имам пилин, имам жалфија, липа, имам коприва, тегавец. Во кој период се берат травките? Па месецот, како да ти кажам, од мај натака почне мајчината да се да излева, па дале сите трави натака како стасуваат, така береме. Кантерионот во кој период од годината се бере? Па он е некаде у јуни, јули месец тамо, тога е највише кантерионот. Тога го има. А на кое место ги берете? А тамо меѓу Липов Дол и Љуботин горе, там на Ридо горе. Тамо негде дека има повише, тамо отидеме. Кога отидеме, веќе у години сам, више не може да одам да берам. Така со тоа се расправам. Колку долго се занимавате со ова? Па веќе од 96-та навака како ојдов у пензија. Од каде идејата? Па идеја од само себе, од само себе, самоук. Сам собирам, сам онедувам, сам собирам. И така и донасам на пазаро и луѓето зимат. Теј. Која травка е најбарана? Па најбарана е планинскиот чај, планинскиот ригин. Зашто најчесто го купуваат? Па за чај, за чај, за обичен чај за пиење. И липата се зима и прилично тие чаеви. Повечко, овај чај го многу повечко го тражат, тај планинскиот галичник. Која е цената на травките? Травките се од 20 па до 50, тука поскап немам. Тука се од 20 динара до 50 динара, така. Дали може да ни кажете нешто повеќе за некоја травка, односно која травка за што е? Па тегавецот за кашлање, липата за смирување, има маточина, маточината за и она за смирување, така. Колку време треба да се исуши една тревка? А, во лето беше брзо. Наберам, закачам у собата, утре собери, она сушеше, ма суша, зависи према времето. Да. Каква е побарувачката? Купуваат ли луѓето? Па купуваат нешто, зимат, онедуваат. Добро е, берќатор се. Еден живот на пензионерски, со мала пензичка и со тоа валкаме го живото. Цените на денешниот пазар беа: јаболка 50 денари за килограм, киви 60, мандарини 50, портокали 50, лимон 60, краставици 70, домат 100 денари за килограм, кромит 40, морков 40, компир 50 денари за килограм.